Настанат проблем со најверојатно пукната цевка им прави проблеми на жителите на улицата Шукри Шаин во Кочани. Проблемот започнал во јуни минатата година, кога почнало да им надоаѓа вода во подрумите на две куќи од оваа улица, кога жителите останале буквално поплавени од водата која тече по цевките. Не знаејќи во што е проблемот, дали е од канализација или водоводната мрежа, се обратиле до КП Водовод. Од канализација ли е, од водовод, ама изгледа чим е оваа вода, таа е од канализацијата вода. Од канализацијата. Еве, у подрумите влезна. У подрумите влезна, ја мислам, ќе прае проблем, неле? Секако вода, чим ти во куќата иде не инсталирана вода, ќе прае проблем. И така, тражиме помош, те да видиме, ако најдеме сега. Треба да се најде цевката од водоводо и онаа и канализацијата, они се едно при друго. И да се види од дека е. Дали од канализација, дали од водоводната мрежа. И така, до сега немаме никаков помош. Канал 8 се обрати и кон одговорните во комуналното претпријатие Водовод, откаде информираа дека деновиве ќе излезат на терен за да ја проверат ситуацијата и доколку е интервенција која што треба да биде завршена од нивна страна, веднаш истата ќе биде санирана.